Кога се вреднува трудот на писателите и поетите, тогаш тие добиваат поголема мотивација и желба за работа. Награди за поетски творби, писател и поет на годината, најдобри книги и романи. Голем број награди добија членовите на литературниот клуб Копнеж на две поетски манифестации што се одржаа викендов во Штип. Станува збор за поетската манифестација Гордана Коцева, што е во организација на поетесата Милица Паулус, во чест на покојната писателка Гордана Коцева, по која и самата манифестација го носи името. И втората меѓународна манифестација за литература, уметност и култура, Планетопија 2019, што за прв пат се организира во Македонија и исто така беше во организација на поетесата Милица Паулус и Академија Еуроарт. Двете беа прекрасни манифестации, добро организирани, учествуваа наши членови од Литературниот клуб Копнеж од Кочани, се вратија со многобројни награди и не може да не бидат задоволни. Ако ги броиме поединечно, можеби тоа се и над 30-ина награди, од кои многу од нив и многу високи. Писател на годината, уметник на лириката, прва награда за најдобра поетска творба, афористичар на годината и награден роман на годината. И статуетка, тоа е за писател на годината. Од таа манифестација добив две награди, пратив една песна, добив две награди за прва награда за најдобра поетска творба и награда за уметник на лирика. Ќе морам да издадам збирка поезија, бидејќи постојано добивам награди од таа област, а немам сѐ уште книги издадено. Првата, ако беше концентрирана во границите на Македонија, втората е меѓународна, имаше колеги од Бугарија, Србија, Хрватска, Босна, Црна Гора, ми се чини. Од различни области и различни награди, па добив награда еве за севкупно творештво, добив награда за како афористичар на годината, тука учествував со афоризми и со расказ, уметник на лирика по втор пат и во оваа манифестација и најдобар расказ и есеј. Моите дипломи беа доделување прва награда за најдобра поетска песна. Песната се викаше Гласна тишина и беше посветена на Гордана Коцева. Потоа уметник на лириката, исто од Гордана Коцева. Имам севкупно творештво на меѓународната манифестација Планетопија. Имам уметник на лириката, исто од меѓународната манифестација за литература и уметност. И мојата најдрага диплома, тоа е за книгата Боцки, книга на годината, афоризми. Јас сум пријатно изненадена од првата награда што ја добив, што ми ја додели Фондацијата Гордана Коцева, мојата колешка поранешна, покојна. Се сеќавам на нејзините убави зборови и на нејзините убави песни што ги пишуваше во литературниот клуб Искра, мислам, Гоце Делчев од Штип. Слава и на мојата колешка. Во нејна чест се одржа ова манифестација и секоја година ја присуствувам таму и оваа година имам добиено награди за поетска манифестација Гордана Коцева, доделува прва награда за најдобра поетска творба, моја, уметник на лириката, исто од Гордана Коцева, манифестацијата, и пријатно сум изненадена исто од меѓународна манифестација на литература, уметност и култура Планетопија, за прв пат во 2019 година одржана во Штип, во организација на Милица Паулус и Академија Еуроарт. И ми ја додели првата награда за поетска творба Празникот на виното. Нашата прва награда беше за нашата книга Пламен од свеќи. Тоа е заедничка збирка, збирка песни, Пламен од свеќи, заедно со моите деца, Никола Стојков, Стефан Стојков и Марија Стојкова. Книга на годината. Па има и други бројни награди, награда за најдобра поетска творба, моја, мајстор на лириката, така што мојот син Стефан со Убава си, татковино моја освои уште една прва награда, син ми Никола со Хуманоста на дело, а ќерка ми Марија ќе оставам да си каже сама за нејзиното творештво. Добив награда најдобра поетска творба за Мојата наставничка. Добив награда и за уметник на лириката За Пламенот цвеќи. Добро. Кажи ми, ти со мама заедно пишуваш? Да. Ти сакаш да пишуваш и ќе продолжиш понатаму, така? Да. Да упатам честитки до членовите на нашиот литературен клуб, исто така и благодарност, да упатам благодарност до организаторот Милица Паулус, која што постојано се сеќава на нас и не удостојува со нејзината покана. Се надевам на уште голем број успеси, на уште голем број достигнувања и признанија за членовите од нашиот клуб и за клубот. Освен овие поети од Кочани, награди на манифестациите добија и членовите Марина Гоцевска, Славица Цветкова, Андреј Јанков, Ана Дедова и Ивана Карова. Овие награди се значајни за поетите од Кочани, дополнително што станува збор за меѓународни манифестации на кои награди добија и поети од соседните и други држави.